Вашингтон, Будимпешта, Анкара. Една по една, македонската влада воспоставува блиски релации и интензивира соработката со мокни центри на меѓународната сцена. Откако подолг период наназад Македонија безуспешно се додворуваше на европски држави, кои веќе имаат воспоставени односи со нашите соседи, владата предводена од премиерот Мицкоски демонстрира конкретна и видоизменета стратегија. Во преден план е заштита на македонските интереси, но и конкретна соработка за подобрување на меѓународните, но и економските позиции на државата. Ваквиот дипломатски пристап според аналитичарите е сигнал за нова ера, во која земјава влегува со решителност и амбиција да го зацврсти своето место на глобалната сцена. По формирањето на Советот за соработка со Турција, Македонија го зацврстува и ова партнерство, од кое може да има само бенефит. И овие три држави се членки на НАТО, погото Америка и Турција исклучително мојкни и јаки. Турската армија знаете што представува. На економски план Унгарија може да не повлечи кон таа централна Европа со контакти, со бизнис, преку Србија како транзитна мрежа. Турција како земја која традиционално има влијание на Балканот, добро е да ние бидеме токму центарот на нивното влијание, од каде што таа нивна, еве да кажеме, агенда, но и наши некакви односи према нив, ќе ги искористиме за напредок. Паметно е кога јасно се дефинираат стратешките партнери кои реално ќе ни помогнат за развивање на државата, вели Ристевски. Ние низ годините лутавме, додворувајќи се на одредени земји, но не внимавајќи на некои историски конотации, каде што се знае уште одредени политички текови уште пред 100 или 150 години, кој кого поддржува. И сега вас вие џабе пример на Балканот да барате директно стратешко пријателство од една, втора или трета европска земја, кога во реалноста ја гледате блискоста со прв, втор или трет наш сосед. Политичката стратегија на Мицкоски ВМРО ДПМН вклучува долгорочни напори, каде нема место за брзи решенија, но дипломатските потези се почеток на една долга патека која има за цел да ја промени Македонија во правец кој ќе обезбеди стабилност и доверба на меѓународната сцена, изјави за Алфа поранешниот вице-премиер за евроинтеграции. Политиката на премиерот Мицкоски веќе подолго време настојуваше да направи едно приближување со нивните, ако можем така да кажем, идеолошки партнери од Соединетите американски држави, односно администрацијата на претседателот Трамп и новите звезди, ако можем така да ги наречем, на американската десница. Може да се каже дека после подолго време Македонија повторно е чинител во Вашингтон, Македонија повторно има глас во Вашингтон и Македонија повторно е слушана во Вашингтон, односно дека соработката помеѓу Македонија и Соединетите американски држави конечно има една двострана. Дека македонската влада е фокусирана на зајакнување на билатералните соработки, особено со стратешките партнери. Освен формирање на Советот со Турција, покажуваат и посетите и средбите на премиерот со луѓе од новата администрација на Доналд Трамп, како и меѓувладината седница со Унгарија, која се одржа во Охрид, а на која присуствуваше унгарскиот премиер Виктор Орбан.